Штип завиен во тага по вчерашната тешка сообраќајна несреќа во која загинаа К. Петров, 41 година од Чардаклија, и Р. Шалев, 30 години од населба Железничка, двајцата вработени во штипскиот затвор. По трагичниот настан, општина Штип денешниот ден го прогласи за ден на жалост. Кобниот момент се случил во 19 часот и 20 минути на регионалниот пат Штип – Радовиш кај село Софилари, кога движејќи се со возило Сеат Кордоба кон работа, излетале од коловозот, превртувајќи се во коритото на река Брегалница. Ова е местото каде вчера вечер се случи тешката сообраќајна несреќа, во која загинаа двајца наши сограѓани. Од страна на доктор на итната медицинска помош на местото на незгодата, кај возачот и сопатникот е констатирана смрт. Увид на местото на настанот е извршен од страна на јавен обвинител во содејство со увидна екипа од Секторот за внатрешни работи Штип. По наредба на јавен обвинител, телата се предадени за обдукција. Се преземаат мерки и дејствија за утврдување на причините за несреќата. Во штипската јавност Шалев беше познат како претседател на урбаната заедница Железничка, а Петров е брат на бранителот Златко Петров, кој загина во конфликтот во 2001 година. За само четири дена од Новата година во Штип, животот го загубија тројца мажи во тешки сообраќајни несреќи. Посмртните останки беа погребани денес во попладневните часови.